Често се слуша дека во Ферари имаат листа на непожелни клиенти, но ретко со што тие го заслужиле тој епитет. Тоа се обелодени откако еден купувач од Холандија на кој производителот одбил да му испорача автомобил ги даде на суд. Италијанските адвокати таму мораа да образложат зошто не сакаат да му продадат автомобил, а на големо изненадување судот ги прифати нивните аргументи. Во нив се наведуваат 5 услови кои Ферари ги поставува при потпишување на купопродажниот договор. Првиот е дека автомобилот не смее да биде пребоен. Челниците од Маранело сметаат дека нивните бои се доволно впечатливи за да ги задоволат вкусовите на собствениците и дека само во нив еден Ферари може да екзистира. Друг услов за новите купувачи е дека не смеат да го продадат својот автомобил најмалку една година. Ако тоа го сторат, ќе добијат тужба, но и изричита забрана да купат друг. Кога пак ќе може да го продадат, тогаш прво треба да го понудат на овластен дилер на Ферари кој понатаму ќе му најде нов собственик. Строго е забрането и возилата да се користат за некаков вид на промоција, посебно на некои други производи од високата класа, например скапи чевли или пак ексклузивно вино. Забрането на било кој начин е и да се менува амблемот. За италијанците кончето е свето. И за крај, ако случајно предизвикате сообраќајна несреќа со Ферари, повеќе никогаш нема да може да купите друг автомобил од нив. Но приказната не завршува тука. За некои од ексклузивните модели, меѓу кои тие го сметаат и свежо лансираниот Puro Sangue, мора да поседувате или во минатото да сте имале барем еден Ферари.